Самиот факт дека ланската година за прв пат, нели, како прва организација, прв настан, имавме околу 200 учесници. Годинава бројката е двојно зголемена, значи околу 400 учесници. Значи самото тоа е показател дека има интерес, дека ланската година добро сме се представиле и се надам дека и оваа година уживаат сите учесници. Искрено изненадени сме од одзивот. Мислам дека сѐ тече во најдобар ред досега. И чудно е тоа што освен од Македонија имате и од страна, колку што разбрав, и Србија. Така, да, од Србија. Имаме учесници од Србија, од Бугарија, од Португалија и наши учесници кои се професионалци и аматери. Морам да ве коригирам, имате и од Велика Британија и од Словенија. Имаме, да, така, да. Време ли е веќе Струмица да добие еден свој маратон, не полумаратон? Или сѐ уште ќе дочекаме, треба да покажеме како добри организатори на една ваква манифестација? Така. Ваше видување, Ѓорѓе? Да, јас искрено се надевам дека од година во година сѐ повеќе ќе растеме. Но да бидеме реални, значи, тоа е една огромна организација и мислам дека уште не сме доволно дораснати. Мислам, самата свест кај граѓаните, сепак тоа е нешто многу масовно и мислам дека сѐ уште треба и ние самите како организатори да учиме, да поминеме барем уште некоја година. Се надевам, искрено се надевам дека за неколку години Струмица ќе добие официјален маратон.